Битола е формирана од граѓаните и за граѓаните. Значи, зошто станав да дискутирам и зошто бев возложен на Комисијата за финансии и буџет, сакам да дам своје образложение. Прво, во овие тешки моменти, да речеме, во стопанството во Република Македонија, како за граѓаните, така и за правните лица, вклучувајќи и спортските друженија, ние въведуваме на нова давачка. Значи не стриктно да кажам дека сме против наплаќањето на услугите на противпожарните лица, бидејќи во таа одлука стои дека парите идат сепак во општина Битола, меѓутоа мислам дека овој не е поголем момент да ги оптеретиме граѓаните и правните лица со уште едни дополнителни давачки. Значи, ево првиот дел од ценовникот за користењето на противпожарните возила и тангира точно спортските екипи. Значи, еден надпревар да го земе во прва или во втора лига мора да донеси, да остави барање од пожарната единица, каде што треба да достави возило со тие 5 пожарникари и придружен персонал, како што овде пишува. Значи, на секој започнат час 3000 дена. Еден фудбалски надпревар, еден бутки му треба околу 9 до 12.000 во зависност од должината на трајањето на мечот. Значи 12.000 за еден спортски клуб. Ние се бориме како така да спортот остане во Битола. Сега со овие давачки уште повеќе ги оптеретува. Значи тој што сака да вложи во спортот ќе пее. Значи тоа е едната работа. Втора работа, екипа што е во трета лига, пример, или нека е во втора лига. Ако надпревар е подготвен од висок ризик, задолжително треба да има противпожарно возило. И тука треба дополнителни давачки. А во третата лига финансирањето, не знам колку ви е познато, тука е председателот на Комисијата за млади и спорт, навистина оди тешко. Ако општина Битола не им помогли нешто, тие луѓе што ги водат тие екипи се во тешки ситуации. Че тоа е да работа околу спортските екипи. На јавните соби. Значи јавен соби може да организира некоја невладина организација, невладино дружење, каде што не може да собере одвај 50 или 100 луѓе, нивните, да речем, финансиски можности се многу оскудни, многу скромни. Значи ние во Комисијата за финансии и буџет ќе знаеме со какви средства располагаат тие дружења. И сега прават некои соби да прават некоја манифестација, треба да му изведиме возило. Па нема тие пари да го платат тоа. Значи не дека не треба да го платат, меѓутоа немаат. Значи нема, ситуацијата е таква што нема. И третата работа, транспорт на вода со ПП возило. Значи вода, таму каде што има потреба од вода, дали на некој му е зедна стоката или животните или друго што треба да им помогне. Ако територијалната противпожарна единица е формирана за граѓаните, ова не знам дали ќе се третира како интервенција или како услуга. Ако се третира како услуга, треба да му земеме пари. Значи, покрај тоа што тој мачи таму да ги нахрани или да ги направи животите, ние уште плюс треба да му земеме пари, како да толчиме човек. Значи, тоа не е разграничено овде во кој случај ќе биде интервенција, во кој случај ќе биде ќе се наплати. Истото се однесува за работа за доколку има интервенција, велиме кога треба да се испумпа вода. Значи имате две категории со моторна пумпа и со електрична пумпа, кога е ценовникот. Ако некоја зграда, например, ево ќе земам што дискутирам, има подземни води. Подземни води не е половина на станарите. Водата надошла од кај што надошла, че тоа е елементарна непогода. И ние треба да одиме таму да интервенира противпожарната единица и да им земне пари. Доста му се поплавиле визбито, што да му земне пари. Значи, ако е од невнимание, ако самите си го направите проблемот, тога ще водите. Не биле внимателни, не треба да им наплатиме. Меѓутоа, овакви случаи, не знам како тоа ќе одекне меѓу граѓанството. Вие цело време се публикувате дека работиме во интерес на граѓаните.
Значи, ако е во интерес на граѓаните, јас предлагам ова да продолжиме за некој нареден период. Граѓаните кои ќе бидат и поимотно способни и кои ќе може да функционираат. Зошто велам ќе може да функционира? Затоа што противпожарната единица од Битола прво не располага со доволен број на средства, опрема и камиони и тие пумпи сте тие работи. Од оваа говорница, овие две изминати години цело време сум барал при носењето на буџетот и при носењето на програмите за работа, да им се дадат поголеми средства на противпожарната единица, тоа не е сторено. Значи ова е како заморче. Јас почнувајќи од началникот и цела општинска, да речем, и вие како владеачка партија, многу малку имате обрнато внимание на противпожарната единица од Битола. Ние сакаме да земаме пари за ништо. Од тие 3 или 4 возила што ги имаат, тие се музејски експонати едно или две. Значи за музеи нема да ги земат. Со што ќе интервенират ако Денес треба на 3 месеца да пушти 3 возила? Јас сум сигурен дека нема да тоа да го исполни. Бидејќи за една работна облека 2 години се боревме да добијат чевли и облека пожарникарите, ние сега сигурно во овој момент ќе можеме да купиме противпожарни возила и ќе можеме да одговориме на потребите на граѓаните. Сигурен сум дека не е така. Нека тргне да речеме за надвор од Битола, како према Новаците, нека биде некој да повара вода да му однесиме, ако нема и напоена стоката, нема да му однеси. Дупена е пожарната, ќе излече водата по патот и никому ништо. Ниту тој ќе ги напои овците, ниту ние ќе земеме пари. Значи тие се факти. Ние не можеме да бараме да наплаќаме нешто кога не сме спремни. Затоа бараме да се одложиме. Овој ценовник, кога ќе бидеме спремни и технички, и кога ќе ни бидат спремни граѓаните и правните лица, материјално и финансиски, да го поведеме. Не дека дефинитивно сум, ето да не се наплаќа нешто, ако се дава наистина истинско услови. Меѓутоа, во овие услови сега што ги има противпожарната единица, мислам дека не може да ги исполни тие барања. Тие имаат една скала, која што не знам нито може да е скршена, 10 дупени црева, 2 возила со дупени резервоари, еден музејски експонат од Франција и ништо друго. И се рачуна дека се противпожарна единица. Јас ви благодарам.